Во изминатите 24 часа направени се 549 тестирања, а регистрирани се 40 нови случаи на COVID-19. И тоа во Скопје 26, Куманово 1, Прилеп 1, Тетово 10, Велес 1 и Битола 1 случај. На клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби во Скопје почина 56 годишен пациент од Прилеп, лекуван на клиниката од 12 мај. Министерството за здравство информира дека денеска Институтот за јавно здравје регистрира 11 оздравени пациенти, од кои два во Скопје, 1 во Штип, 4 во Прилеп, 2 во Велес и 2 во Кочани. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 1898, бројката на оздравени пациенти 1378, напочинати 111, а во моментов бројот на активни случаи во земјата е 409. Најмногу во Скопје 673 регистрирани случаи, активни 169. Куманово 419 активни 23. Во Прилеп 204 случаи, активни 55. Во Тетово 161 случај, од кои активни 73. Во Струга 71 активни 5. Во Велес 127 случаи, активни 52. Во Битола 28 случаи, активни 9. Од вкупниот број направени тестови во изминатото деноноќе 209 теста се во рамките на скринингот на градинките. Денес е потврден еден позитивен случај вработен во градинка во Скопје. На Клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби во изминатите 24 часа примени се 7 нови пациенти, хоспитализирани се вкупно 49. На кислородна поддршка се 19, на механичка вентилација 2 пациенти. Во градската општа болница 8 септември примени се 12 нови, а вкупно хоспитализирани 25 пациенти. На респиратор се 3, а со потешка клиничка слика се уште 20 пациенти. Во болницата во Битола се хоспитализирани 7, на домашно лекување се следат уште 3 пациенти. Во болницата во Штип се хоспитализирани 5, нема пациенти кои се следат на домашно лекување. На инфективните оделенија во Тетово, Велес, Куманово и Прилеп се хоспитализирани 45 пациенти.